Почитувани граѓани, локалната власт, предводена од СДСМ, поставува нови стандарди во засадување на нови дрвја и зеленило во централните населби. Во општина Карпош, долж булеварот 8 Септември, засаден е најдолгиот црвен дрворед со повеќе од 100 листопадни дрвја и 1100 нискостеблести садници. Градот Скопје интензивно се грижи за надоместување на изгубеното зеленило. Со новиот начин на работа, пешачките и велосипедските патеки се одвојуваат со коридор од новото зеленило, со што се придонесува за поголеми зелени површини и во должина на најфреквентните сообраќајници. Новите живи огради и жардињери придонесуваат и за апсорбирање на прашината, како и намалување на бучавата во урбаното јадро. Долги години граѓаните на нашиот град живееја во сообраќаен хаос, а јавните зелени површини беа узурпирани за потребите на урбаната мафија. Низ изминатиов период, Социјалдемократскиот сојуз, преку градот Скопје, локалните самоуправи и јавните претпријатија водат интензивна грижа за да се зголеми зеленилото, а на тој начин да се придонесе и кон намалување на аерозагадувањето. Во есенската акција на градот се садат и нови 15.000 висококвалитетни садници на територија на сите општини. Се вложува и во нови зелени скверови кои на населбите им даваат нова вредност, а на граѓаните простор за спорт и рекреација. Во престојниот период, како одговорна партија, уште повеќе се фокусираме кон реализација на проекти кои имаат за цел да го направат Скопје позелена и почиста метропола.